Оние личности кои што ние ги сметаме за највисоката власт, оние кои што треба да не заштитуваат нас, се однесуваат на едно толку, толку ниско ниво. Морам да именувам госпоѓата Иванка, ни рече: „Ете, прашајте ги колку пари сакаат.“ Населување на мигранти. Реалност или ширите параноја и ксенофобија? Најмалку треба да биде прашање на ширење на ксенофобијата, заради тоа што таа човечка емпатија треба да биде клучна во моменти кога е во прашање миграцијата. Господине Спасовски, стравувате дека ќе завршите на обвинителна клупа? Немам од што да се плашам во ниту еден момент. Висок криминал многу ретко се гони кај нас. Или и да се поведе судска постапка и да се покрене обвинение, тоа некако заглавува во лавиринтите на судскиот систем. Зошто К15 стана трн во око за политичките елити? Затоа што го соочуваше народот со вистината. И ние искрено не веруваме во позиција и опозиција, веруваме дека они сите заедно работат против народот. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.